пејачката Елена Ристеска има ново момче. Барем така вели чаршијата, а нашиот извор кој сакаше да остане анонимен, вели дека пејачката овој пат е решена да го сокрие од очите на јавноста. Елена во 2012 година стапи во брак со скопјанецот Бојан Ивановски. Свадбената веселба беше во хотелот Александар Палас, но овој брак траеше многу кратко, се до 2016 година, кога дефинитивно двојката стави крај. Тогаш во јавноста се шпекулираше дека наводно во нивниот брак се замешала трета личност, односно прељуба, но пеачката не ги демантираше тие гласени. Елена тогаш во медиумите кусо изјави. Што и да кажам, демантирам или објаснувам. Кој како сака се сваќа. Душегрижниците ќе го констатираат како правдање, а тие што заслужуваат мој одговори и мое подобро приватно запознавање. Мојата публика, на тацна им ги сервирам сите мои одговори и објаснувања преку музиката и текстовите. Уште многу одамна се решив на такви принципи и однесување кон јавноста и по 14 години кариера си потврдив дека тоа е единствениот и вистинскиот начин на самоотбрана преку музиката. Најважно е јас да си го трасирам својот пат полека, но сигурно и ги остварувам своите цели, а не живеам во туѓи животи. Секој со својата карма и во зависност од тоа каква енергија праќаме до космосот, иста таква енергија ни се врати. За новата љубов на Елена само се знае дека е бизнисмен и дека не е македонец. Се шпекулира дека станува збор за момче од Истанбул, па не сме изненадени од неколкуте посети на пеачката во Турција. Низ чаршијата се зборува и дека ги запознала нејзината сестра, а двајцата во последно време често може да ги видиме низ скопските ресторани.